Во завршна фаза е стратегијата за социјална инклузија на ранливите групи во Штип. Станува збор за документ кој во иднина на жртвите на семејно насилство, бездомниците, невработените, текстилните работнички, треба да им помогне во решавање на нивните проблеми и поголема вклученост во општеството. За таа цел веќе се предложени и конкретни мерки за бездомниците, сместени во комплексот Света Недела. Да може на некој начин тоа да се организира и не само овие бездомни лица, нели, да најдат само просто сместување таму каде што се наоѓаат, туку да можат и да се анимираат работно, да речеме, да работат во некоја градина, во кругот на комплексот и така натаму, па на некој начин да произведуваат можеби здрава еколошка храна и сето тоа натаму да излезе на пазарот. Освен ова, има предложено оригинални идеи позајмени од меѓународните практики. Како што е, да речеме, комбинација на дом за стари лица со детска градинка, каде што се развива една меѓусебното заедништво, значи, оној јаз меѓу генерациите каде што би требало да се надмине. Што од ова ќе се најде во стратегијата ќе се знае наредниот месец, кога ќе излезе и нејзината конечна верзија. Инаку, освен Штип, вакви стратегии се изработуваат и во други 18 општини. Генерално во сите општини произлегуваат одреден број на проблеми кои што се адресираат и кои што очекуваме преку одредени активности кои што ќе се предложат во оваа предлог локална стратегија и да се решат од страна на локалните чинители од кои што очекуваме да ги дадат решенијата, бидејќи и тие главно ја знаат сликата и што е она што се одвива во секоја општина. Своја промоција стратегијата од 18 градови во Македонија ќе има во Скопје за два месеца.